Времето беше кратко, роковите и динамиките на собранието овие денови не газат. Иницијативата останува отворена и сите нови организации кои што ќе се придружат ќе бидат објавени. Значи денеска зборувам во името на овие организации подпишани под ова барање кое што сега ќе го доставиме до председателот на собранието и до групата пратеници кои што се предлагачи на предлог измените на кривичниот законник. Сакаме, бараме поточно итно повлекување на точката од денешната седница во 15 часот, точката со која што треба да се направи промена на новиот промена на кривичниот законник со кој што сметаме особено некои од членовите во законот ќе овозможат дел од обвинетите или најголем дел од обвинетите во случаите на специјалното јавно обвинителство да имаат намалени казни или нивните казни, односно обвиненија да застарат. Тој факт не вознемирува многу. Целата борба во изминатите 3 години се водеше од премисата дека во оваа држава мора да има правда за да има мир. Очигледно ни се повторува она што го имавме и со претходната власт и граѓанските организации се многу огорчени од овој чин на политички преговори и манипулации во заден час пред истокот на старата година да се прават вакви измени. Сметаме дека е неприфатливо кривичниот законник да се менува по скратена постапка и сметаме дека е неприфатливо да се прават било какви промени на овој и на други закони со кои што ќе се оневозможи правдата и со кои што принципот на неказнивост и амнестирање заради криминал и корупција ќе проложи понатаму. Баравме средба со председателот на собранието утрово во 12 часот, испративме и официјално барање за средба. Ни беше одговорено дека заради набиената агенда на собранието нема да бидат во можност да излезат во пресет на нашето барање и да се состанат со нас денеска, па така ова барање за итно повлекување на точката од дневен ред ќе го доставиме сега преку архивата на собранието. Побаравте ли средба со некои од претничките групи на власта, бидејќи законот е на предлог на група претеници од власт? Значи, исто тоа барање ќе оди до секој од претениците кои што се во групата претеници предлагачи на предлог измените на законот. Со нив директна средба не побаравме, баравме средба преку претседателот собранието можеше да ни предложи да се сретнеме со групата предлагачи, не се случи тоа. Што ако не се прифати барањето? Бидејќи најавите се дека веќе попладнево ќе се гласа. Доколку не се прифати барањето, граѓанските организации остануваат будно да следат ситуацијата и ќе бидат информирани сите наши следни чекори и протести. Се очекува протести? Ако не се прифати? Можно е да повикаме и на протести.